Здраво, ова е 365-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остарувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е The Assessment од Флор Фортуне, во кој станува збор за свет од нашата блиска иднина, во кој родителството е строго контролирано од државата, а Елизабет Олсон и Химеш Пател ги глумат сопружниците Мија и Аријан, кои во својот дом ја прифаќаат проценителката Вирџинија, глумена од Алиша Викендер, која во 7-дневниот престој со брачниот пар треба да приложи евалуација дали им се одобрува правото да станат родители. Секако дека нејзиното присуство во нивниот дом ќе предизвика бројни предизвици и искушенија, доведувајќи го бракот до рап на екстинкција. Во секоја од научно-фантастична дистопија мора да се наведе контекстот во кој доведен е крајот на светот, а интерпретацијата на апокалипсата во овој филм е од еколошка побуда, односно поради климатските промени се демаркира постоечкиот жив свет, сведен на руини. За човештвото круцијална е оптимизацијата и ставање под контрола на водењето на животот и во тие исклучителни услови на иреверзибилната катастрофа, што значи дека непобитна детерминанта станува потребата од заедничкиот живот, како во минатото, и се образуваат засолништа, односно прибежишта, кои се нарекуваат домови, условно кажани кули од слонова коска, во кои жителите се обидуваат да воведат своевиден симулакрум на животот. Се разбира, финансиско подобро ситуираните ги поседуваат овие привилегии, како во случајот на парот на Мија и Аријан, кои иницијално ја имаат пронајдено погодноста во еколошкото самоубиство на светот, во кој Аријан е тој што се обидува на синтетички начин да го реплицира животот во неговите простории на 3D моделирање на имитации од архаичното доба, а Мија е ботаничарката која ги изучува растенијата и одлучуваат дека се подготвени за грижа на нов живот во светот, станувајќи родители. Овој порив на обајцата во филмот се навестува дека мора да биде одобрен од страна на тоталитарната власт, која има удел во брачниот живот на парот, со тоа што ја носи одлуката дали им е дозволено да имаат пород, односно потомство кое ќе го наследи животот под стакленото звоно. Секако дека процесот е отежна благодарение на проценителката, која, како во теорема на Пасолини, е странецот кој доаѓа во семејството, кој ги предизвикува членовите да се соочат со нивниот нарав и дојдат до стадиум на себеостварување на неколку рамништа. Но, проценителката е ригидна, поставува неудобни прашања на семејното минато и сексуалните преференци, беспотребно ги провоцира во процесот на кој самата глуми непослушно новороденче, за да им докаже што значи да се справи со негодувањето на детето. Непропусливата Вирџинија, откако ќе успее да придонесе во загрозувањето на сите животи, по пресвртот ќе обзнани што и е понудено за возврат од страна на државата за низината строга евалуација, односно дознавајќи дека таа е само уште една компонента во манипулативниот процес на господарење со животите од хегемоната превласт. Колку што Аријан станува ласцивен по Вирџинија, толку станува Мија резигниран. Секако дека детето нема да ги реши суштествените проблеми во нивниот брак, во кој треба да настане преиспитување на вредностите во нивниот сооднос наспроти идеалната фасада на љубовта која ја промовираат во првите кадри. Вирџинија може да се толкува и како кавкијанско олицетворение на бирократскиот лавиринт на оваа постапокалиптична држава. Епилогот го превртува на нозе целокупниот светоглед и го прикажува јасниот јас помеѓу имотните елитисти и сиромашните, кои едва и добиваат кров над глава, доколку се волни да бидат извршители на волјата на власта, и овие согледби сведочат за дехуманизираниот стар и нов свет. Симулацијата на непостоечките животни и луѓе е недоволна во виртуелниот свет на холограми кој го гради Аријан, таа мета-алегорија на недофатливото минато. Јас немам некое си добро мислење за режисери кои влегуваат во артхаус сцената од светот на рекламите и музичките видеоспотови, затоа што постои опасноста нарачателската, клиентелистичката визуелна естетика од рекламите да се преточи во играната форма, каде шуплината на недокваканото драматуршко действие ќе биде суплементирана со визуализацијата убава за очи, испеглана, вибрантна.
Континуираната работа на наменските видеоматеријали може да создаде естетски манир кој фундаментално ќе го обезвредни и обесмисли делото и се создаде двочасовна видеореклама. Тој ризик е дотолку помал кај Флор затоа што таа ја искористува визуелната естетика како посебност во нејзиниот израз, затоа што е погодна за нијансирање на футуристичкиот свет, но не по сметка на содржајноста и поставеноста на дејствието, правејќи од неа уште едно француско име и презиме во подем на филмскиот свет на кое будно ќе внимаваме во иднина. Слични на овој филм се Анималија, на рамниште на свет на раб, на катаклизми и силен женски лик кој треба да донесе нов живот во него. Во Апорија, например, исто така имаше сопруг кој си играше со координатите на времето и просторот, или пак во редот на филмови како Рич Флу, во кој богатите го извлекуваат дебелиот крај, кој секако дека е во линија на пророштвата на Орвел, Дик и Бредбери за свет во кој автократијата ќе диктира како да живее обичниот човек, односно да не ги барам постоечките нишки со секоја SF дистопија, да го квалификуваме филмот како двочасовна Black Mirror епизода и сме завршиле работа. Актерската алхемија помеѓу троецот на протагонисти е срцевината на делото. Незаузданиот интензивен перформанс на Викандер е сосема доволна провокација за да ги извади надвор од преодредените функции сопружниците, од кој повлечениот Пател е искушен, а Олсон е повеќе способна да покаже дел од семоќниот актерски арсенал, за кој говорам во моите рецензии уште откако ме фасцинираше од Марта Мейси Меј Марлин, само што потребен е соодветниот режисер за да ја изискува таа изведба од неа, што не огледаме во суперхеројските филмови во кои таа се појавува. А Викандер не заџаве глумеше во Екс Махина и The Green Knight. Продукцијскиот дизајн на Јан Хулевик има голем удел во творбата, виновен за научно-фантастичното светоградење на Black Star на Дейвид Боуи, Spaceman, па дури Sexy Beast, кои за потребите на филмот се базираат на бетонирани пространства и обоено стакло, потполно наменски избегнувајќи употребата на дрво во интериерите, затоа што во оваа негативна утопија нема дрво во екстериерите, најверојатно, што па овозможува да се гледа на ликовите како заложници на ретрофутуристичките домови, со оглед на тоа што сепак во прашање е имотно семејство од иднината. Најпаметна одлука на еден режисер Новајлија на долгата игра на форма е да се земе искусен кинематографер кој има сличен сензибилитет, па затоа изборот на кадрирачот на Копенхаген Cowboy, Hold the Dark и Линон Пит, данес од Магнус Норденхоф Јонг, е полн погодок. Самотијата и очуденоста на ликовите во широки планови на волуменозните празни простории е одличен начин за екстернализирање на душевната празнотија на ликовите, без да стапнеме надвор и го погледнеме светот во целост. Така што визуелната естетика од видеоспотовите е од полза за композицијата во задимените кадри на овој SF филм. Композиторката Емили Левинасе Фурок, за која ви говорев во All of Us Strangers, кај ја компонираше музиката и на Цензори Ливинг, создава музички оркестрации со хорови, како и апстрактни композиции со нагласен перкашен, што делува сосема контрадикторно на визуелните прикази, бидејќи сведочат за отсуство од кадар на племенитоста, што станува одек кој понира од заборавот, давајќи една сосема нова димензија во легурата со визуализацијата и образување на атмосферата на која се цели. Монтажерот Јоргос Лампринос, кој претходно исто така се справуваше со камерната екипа во предодредениот простор во The Father, знае што е потребно за да се избегне театралноста и дозира течението и задржи вниманието од почеток до крај, иако е во постојан судир со нужната атмосферичност која бара одишка помеѓу сцените. Сепак има доволно пространство помеѓу ликовите за да биде монтажата целисходна. Со самиот чинител, што доволен простор е отстапен на градењето на светот и главниот фокус е на меѓучовечките врски, мислам дека постигнате потребниот баланс во монтажата за оддавање на простор во делото. Француската режисерка Флор Фортуне, како што веќе напомена, влегува во филмскиот свет преку рекламите кои ги работи за Армани со Кейт Бланшет, потоа Nike, Peugeot, Audi, Arte, Gap, Facebook.
со режирање на музички видеоспотови започна во 10-тите години на овој век, каде воочливи беа фантазмагоричните агенции уште од првите видеоспотови, како што е соработката со Себастијан Телие во серијалот на видеоспотови со М83 и нејзините демонски деца со телекинетички моќи, потоа ритуалната левитација во Faking Jazz Together од Конан Мокасин, визави соработките со хип-хоп и останати артисти кои овозможуваат да ја естетизира улицата во спотовите на Трики, Геса Филстин, Лайки Ли, Дрейк, додека пак бизарните сатирични видеоспотови ги реализираше со Skrillex и The Avalanches. Во ниту една категорија не можем да го подредам исклучителниот сензуален еротски видеоспот на Movement за композицијата Ivory, кој што таа го работеше, каде љубопитството по појата го остваруваат замрзнатите љубовници во широкиот интериер. Во изминатите неколку години и Фарел си побара футуристичка визуализација за својот канал. Спрегата помеѓу видеоспотовите и филмската уметност ја направи Флор преку снимањето на кратките филмови кои беа пренаменети, односно содржаа композиции на музички артисти или беа реклама за некој продукт, каде до израз доаѓа филмската спретност на режисерката. Првиот е видеозаписот Birds in the Trap од Тревис Скот, во кој вртоглаво го преозначи светот на трап артистот, односно во бесвесна состојба долови една футуристичка дистопија на руина на светот, а вториот е рекламниот видеозапис Dream Thieves за Кохо, во кој беше поставено прашањето за контролата на туѓите соништа, односно стекнување на автономија врз сомнабулниот свет, два подеднакво значајни СФ концепти во контекст на долгометражното деби, затоа што фрлаат поглед во дистописките можности на визуелниот ракурс на Флор. Јас бев жеден да дознам повеќе за светот надвор од елитниот дом и механизацијата на узурпирање на народот од една страна и малку повеќе длабински и пообемно да се навлезе во затскриените брачни проблеми на парот, кои се посредува и се именуваат сите изворишта на незадоволствата. Добиваме мало парче од еден поопширен свет за кој барам поголемо промислување и посматрање. Филмот имаше својата премиера на Интернационалниот филмски фестивал во Торонто, а потоа се прикажа на Филмфест во Хамбург, играше во Цирих, BFI Стокхолм, Томасо Торино, како и француските фестивали на фантастичниот филм и доби награда токму за најдобар продукцијски дизајн на британските награди за независни филмови. Магнолија го дистрибуираа во киносалите, а на платформите се наоѓа на Амазон. Дистописка SF драма за 7-дневната проценка во која државата одлучува за правото на потомство, која прераснува во агонија, впечатливо доловена од водечката актерска тројка. Ако е привилегија да се создадат наредните генерации, тогаш каков свет им оставаме во наследство за да живеат во него? Ако морам да го евалуирам, тогаш The Assessment од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 365-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посењете и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!